Се враќа на сцената фудбалот во Пехчево. Нов фудбалски клуб ќе ја продолжи старата традиција на пехчевски напредок, а новиот изглед на градскиот стадион ја враќа надежта дека фудбалот во Пехчево ќе се врати на голема врата. Има регистрирано клуб кој што, еве, ќе ги брани боите на Пехчево и мислам дека тоа е чекор напред, затоа што самата општина немаме финансиска можност тоа да го поднесеме, а од друга страна пак овозможивме услови за сите наши млади спортски таленти да си најдат, еве, своја разонада. Сепак, пред два месеци дел од старите фудбалски работници реагираа на телевизија Стар за состојбите со градскиот стадион во Пехчево. Градоначалникот Поповски денеска објави дека нивната реакција била задоцнета. Задоцнета, реков, од причина што ние бевме веќе во преговори со инвеститорот Китго, кој што овозможи, еве, ова денеска што го гледате, да имаме еден супер модерен фудбалски терен и супер модерни собликувални во кои што младите ќе можат да спортуваат. Младите пехчевски фудбалери ќе се натпреваруваат под името Китго Пехчево во Штипската општинска лига.